Добар ден на сите, добро дојдовте во новото видео. Денеска, како што гледате, со Михаил. Михаиле. Здраво. Ви каза. Е, сега ние моментално сме дома. Така, ова, играме Гијата 5. Не знам зашто, но така си треба. Значи, после неколку минути мислам дека ќе скочиме надвор, па ќе ви покажеме како. Некој влог ќе снимаме денеска. Не сум измислил каков, но ќе снимаме денеска влог. Така да се гледаме кога ќе биде ден времето за надвор. Чао!